Во сложената палета на човечката креативност стои резбата како основна уметност на изработката, пробивајќи го својот пат низ аналите на времето, зачувувајќи ја културата и историите со секој потек на длето и нежен допир. Коничарството развива самопочит, самодоверба, затоа што вие кога креирате едно дело, кога го создавате, кога го гледате во очите на другиот, по изложбите или кога гледате возбуденоста, восхитот од тоа дело, нормално дека кај вас развива и посебно кај младите, таа самопочит, самодоверба, дека создале нешто, креирале нешто вредно. Здружение Стари занаети од Неготино се формира 2004 година по изложбата која ја направиле членови на ЗК МАК тука во Неготино и локална самоуправа е била одушевена од изложбата. Резбата не е само занает, туку е јазик на душата, говорејќи таму каде што зборовите остануваат кусо, а делата се символ на народот и нивното живеење. Таа ме одмара и психички, и духовно, душевно, и физички, без разлика што часови минат. Затоа што вие се внесувате, одите во еден друг свет, во тој свет на уметност, во тоа творење, создавате некое дело. Така да е ова една доста убава работа, убава дејност, значи нешто што го препорачувам. Во ова и таница денешна, брзаница по све, значи на момент да отидете на некој час, да потрошите, да човек да се исклучи, навистина едно буди убави чувства. Преку нивните неуморни напори, Здружението нуди курсеви и работилници, поканувајќи ги и младите и старите да тргнат на патување на откривање и создавање. Јас сум еден од првите ученици, сум во овој занает од почетокот на Здружението, значи точно 20 години од мојот почеток до денес до. Сред ова изобилство, постепеното исчезнување на традиционалните занаетчиски уметности се надзира како тивка закана, фрлајќи сенки врз сложената убавина исткаена од минатите генерации. Како чувари на ова наследство, Здружението на резбари во Неготино стои како искра на надежта, бастион против бранот на заборавот. Мислам дека ова древна уметност, односно занает, треба да преживее. Лек за душата е. Значи, целта наша, на нашиот курс е да имаме долго постоење на Здружението и копаничарството како занает и како уметност. Со нивната посветеност, тие ги поттикнуваат своите сограѓани да бидат дел од оваа ревитализација на древните занаети, бидејќи во нивната сложена резба стојат очекувањата на срцето на една нација која чека да биде слушната.